Последните врнежи од снег ја спасуваат наводнителната сезона и ги наполни полупразните акумулации со вода. По неколкумесечно отсуство на врнежи и спуштање на нивото на вода во Калиманци на алармантно ниско ниво, во моментов во браната има 97 милиони метри кубни вода, што е доволно за планирање на сезоната за наводнување. Со оглед на врнежите во изминатиот период, браната Калиманци значително, значи, го покачи своето ниво и во неа, како што спомнавме, акумулирана доволна количина на вода за престојната сезона. Дополнително имаме уште неколку месеци вода за акумулирање, така да се надеваме дека ќе стартуваме со полна акумулација и нема да имаме проблеми околу обезбедената количина на вода. Врнежите доаѓаат во вистински момент, зашто вода во нивите треба да се пушти на 15 април, а време да се направат плановите за наводнување има уште малку. Планот ќе се, процентуално гледано, значи, околу 95%, планот ќе биде поклопен со претходниот план од 2021 година, така да со многу мали измени ќе имаме истата површина предвидена за, конкретно разговараме за ориз во подружница Брегалница Кочани, околу 3600 хектари и подружница Свети Николе. Првичните информации се дека и таму остануваат истите површини, вкупно околу 4200 хектари на двете подружници. Минатата година, долготрајната суша беше причина за намалување на површините под ориз од вообичаените 4000 на околу 3000 хектари. Браната Калиманци е најголемата вештачка акумулација во источниот регион и нејзиниот капацитет е 120 милиони метри кубни вода.